Гевгелија се уште не одлучила како ќе се справи со вишокот концентрација на арсен во водата. Иако општината си даде рок до крајот на годината да се реши долгогодишната мака со градскиот водовод, комуналното предпријатие нема почнато постапка за решавање на проблемот со спорните бунари, кои според Светската здравствена организација содржат арсен над дозволените количини. Во април градоначалникот Франков најави бушење на нови бунари на место филтрирање на водата од постоечките, но засега проектот е во мирување. Веќе аплициравме за грантот од 260 000 евра што се од преку Министерство за финанси, но проектот е повреден од 260 000 евра. Ние сметаме некаде дека околу 1,5 милиони евра ќе ни требаат за овој проект и веруваме дека средствата ќе ги обезбедиме со задолжување од Светска банка и ќе го реализираме во текот на оваа година проектот за водоснабдување, значи ново бунариште, каде што има чиста, здрава вода за пиење. Франков во кусата телефонска изјава за Канал Вис рече дека проблемот ќе биде решен во скоро време, но не прецизираше кога и на кој начин. Жителите на Гевгелија пак велат дека арсенот во водата не ги загрижува премногу. Сметаат дека поголема врева прават медиумите и политиката, отколку што ситуацијата е сериозна. А пиме како, одеке ќе пиме? А пиме водата? Одеке ќе пиеш? Нема одеке да пиеш? Запознани ли сте дека има поголема концентрација? Да, арсен и мала вода. Тие се и политика е таа. Че ќе ме пиме? А пиме? Арна, лоша, како е, така е. Не се плашите дека може да ви штети на здравје? Не се плашите. Не се плашите. Треба да купуваш купена вода. И затоа ќе пиме, шо ќе прави? Општината планираше водоснабдувањето на градот да го реши во првите 6 месеци од тековната година, но поради одлуката да се градат нови бунари, проектот го поместија до крајот на 2015.